СДСМ ја замајува јавноста со садење на цвеќиња, а во позадина масовно ангажира лица во јавните институции. Од денес 12 лица од таканаречената рамковна администрација тргнаа на работа во УJП Штип. Рекоа на прес од ВМРО-ДПМНЕ. Зошто во Штип се прераспределени толку многу лица од албанската етничка заедница? Дали оваа активност на власта е во насока на воведување двојазичност и во етничките чисти средини? Зарем во Штип немаше млади и невработени, па мораше да се увезуваат кадри? Дали за време на економска криза вработувањето на административците во УJП ќе ја намали сиромаштијата во Штип, која настана како резултат на ковид кризата? И за крај, дали ова е зелената агенда на ДУИ? Ги повикуваме претставниците на власта да одговорат на овие прашања. Граѓаните на Штип мора да ја знаат вистината која се крие позади овие 12 увезени административци. На пресот на ВМРО-ДПМНЕ со контрааргументи излегоа од СДСМ. Тие само шират неоснован сомнеж и страв кај граѓаните. Лицата кои се вработени во регионалната дирекција на УJП не се однесуваат само на Штип, туку на целиот регион кој што оваа дирекција го покрива. Распределбата на рамковните вработени, во кои што и тие самите учествуваа, е во насока на активно вклучување и извршување на работните задачи, со што ќе ставиме крај на нивните неактивности и примајќи плата и седењето дома. ВМРО-ДПМНЕ нека се одлучи дали е поприфатливо седењето дома и земањето плата или активно вклучување во работниот процес на овие лица. Стои во реакцијата на СДСМ.